Почитувани колеги, претставници на медиумите, гости. Значи, зедов збор по оваа точка, само да појаснам како е ставот на опозицијата околу гласањето на овие две точки, кои што заедно се поврзани. Значи, опозицијата, Молам тишина. Опозицијата по овие точки на дневниот ред ќе гласа воздржано, ќе дадам свое образложение зашто е тоа така. Значи, јас како член на Комисијата за финансирање и буџет, исто така гласам воздржано. Значи, ќе гласаме воздржано, затоа што опремата која што треба да биде расходована, ние не сме имале можност да ја видиме дали навистина во состојба за расходовање или може од неа да излезе некоја употребна вредност. Значи, ни беше појаснато дека овие три компјутери, кои што компјутерска опрема, да речем, компјутерски системи што ќе бидат донирани на таа фирма што вие сте ја избрале, значи, Орден Доел од Скопје, единствено биле тие исправни, додека овие другите сите биле крш. Сомнежот дека покрај овие неисправни, да речем, неисправна опрема, може да ни се протне некоја навистина нешто што е исправно. Нашиот став е таков како што го образложив. Значи, опозицијата по овие точки ќе гласа воздржано, затоа што мислам дека пред тоа ќе беше многу попаметно ако формиравме некоја мешовита заедничка комисија и на лице место ги видеше оваа опрема што се расходува. Тоа е нашиот став. Јас имам толку повеќе, ви благодарам.